Добар ден на сите и добредојдовте во ново видео. Денеска ќе ја играм играта Would You Rather. Може ја имате видено, мислам дека GP-от кај нас има направено и не знам уште кој, може имате на друго место по интернетов. Ако ја немате видено, сега ќе ви објаснам како функционира. Значи, многу вебсајти ја имаат направено на некој начин, оригиналната, не знам ни како се вика оригиналната игра. Ти дава два избора кои што се многу тешки. И целата поента на играта е од тие два избора мора еден да избере. Би било интересно ако и вие пробате да видите кој вие би го избрале. Почнуваме. Would you rather? Дали радо би? Да ја преведам. Дали радо би? Дали радо би носел мокри чорапи до крајот на животот или да можеш да ја миеш косата само еднаш годишно? Ниедно. Мокри чорапи, ајде. Дали би имал прст како јазик или јазик како прст? Прашањава се многу чудни, многу тешки за одговарање. Претпоставувам прст како јазик, не знам. Не, прст не ми требаат, јазик како прст. Дали радо би носел нечии туѓи гаки, долна облека, или нечија туѓа четка? Нечија туѓа четка. Дали радо би стално да ја кажуваш вистината или стално да лажеш? Стално да ја кажувам вистината. Не сакам да лажам. Дали радо би никогаш да немаш интернет или никогаш да не можеш да патуваш со авион? Би се помирил да не можам да патувам со авион, ама без интернет денеска не се живеам, искрено. Дали радо би да можеш да шепкаш се или да можеш да се дереш на се? Да шепкам. Не, да се дерам, да се дерам. Барем ќе ме чујат сите. Дали радо би со јазикот да го поминеш цел Њу Йорк, да го бутнеш твојот јазик во носот на некој друг? Е, да го бутнам јазикот во носот на некој друг. Дали радо би да најдеш вистинска љубов или да добиеш лотарија? Најискрено, не сакам да добијам лотарија, зашто тоа не се пари за кои што сум работел. Да најдам вистинска љубов. Дали радо би да се тепаш со лебарка во големина на куќа или да се тепаш со стаорец во големина на коњ? Стаорец во големина на коњ. Дали радо би да имаш за цел живот храна од твојот омилен ресторан или за цел живот бензин? Цел живот бензин. Дали радо би да имаш фотографска меморија или да имаш можноста да заборавиш што сакаш? Би било интересно да имам фотографска меморија, како Шелдон на Big Bang Theory, не знам дали имате гледано. Дали радо би да кажуваш се што ти лежи на памет или никогаш да не можеш да збориш? Се што ти лежи на памет. Дали радо би да те чеша се до крајот на твојот живот или да се лепиш до крајот на твојот живот? Да се лепам до крајот на мојот живот. Дали радо би да одиш цел живот со настинка или да одиш цел живот со мрслче на нос? Не знам. Со мрслче на нос. Ќе го завршам квизов тука, како што гледате има доста интересни вакви, некои од нив се, како да кажам, со цензура. Ќе ставам линк во description ако случајно вие сакате да го пробате ова, ако ви интересира. Ако ви се свиѓаше видеово, ставете лајк и ако немате ставено сега, ставете subscribe. Исто така сите мои социјални мрежи како Facebook и Instagram ги има во description. Тоа е тоа. Фала ви многу што гледавте видео и се гледаме, не знам дали утре, ќе се потрудам да е утре со наредно видео. Поздрав!